Со приказните од сликовниците на авторот Ване Косторанов и работилницата инспирирана од нив, второодделенците од Основното училиште „Видое Подгорец“ од Струмица денес го одбележаа Меѓународниот ден на детските права. Настанот се одржа во новоотворената градска галерија, каде децата се дружеа опкружени со делата на струмичките ликовни уметници. Наставничката Сонја Цицимова вели дека амбиентот е одличен за поттикнување на детската љубопитност и љубовта кон уметноста. Како воспитно-образовна установа, наш врвен приоритет е да дадеме максимален придонес за хармоничен развој на секое дете како личност. Во нашето училиште, години наназад, наставниците и стручната служба имаат традиција и организираат во текот на учебната година низа едукативни работилници и предавања во чиј фокус е детето, детството и сите предизвици кои доаѓаат со него. Наша мисија како наставници исто така е да училиштето биде еден дом, втор дом на децата, во кој ќе има една пријатна атмосфера за учење, за работа, но и за другарување, секое дете да биде сакано, почитувано, прифатено и да го има чувството на припадност заедно со врсниците. Особена чест ми е што денес се дружиме и со Ване Костуранов, познат уметник, илустратор и писател на неколку сликовници за деца. Тој со задоволство ја прифати поканата. Низ содржината која денес ја обработивме заедно со него, низ тие реченици, низ илустрациите може да се најде секој, и големите и малите, затоа што сите сме биле деца. Авторот им читаше, децата уживаа во авантурите на ликовите, но и во новиот свет фантазија што им се отвораше додека низ цртежите ги продолжуваа приказните од сликовниците на Костуранов. Тој вели дека средбите со децата се инспиративни и ужива во споделената енергија. Па еве, во пресрет на Светскиот ден на децата, кој е утре, случајно или не, така се погоди, на покана на учителката Сонја Цицимова, еве, дојдовме денес овде во оваа прекрасна галерија да одржиме еден час, да позборуваме малку за сликовниците, за книгите за деца. Читавме малку, сега цртаме малку, сѐ на сѐ една убава атмосфера, релаксирана, забавно за децата, исполнета со убави емоции. Универзалниот ден за правата на децата е основан во 1954 година од страна на Обединетите нации и се слави на 20 ноември секоја година. Овој ден е наменет за подигање на свеста за правата на децата и подобрување на детската благосостојба.